23-годишната Бојана и 26-годишниот Дарко и двајцата од Куманово се првите сертифицирани обучувачи на Државната изборна комисија како лица со попреченост. Соочени со секојдневните предизвици кои им ги носи животот. Велат инклузивноста на овие лица во изборниот процес е многу важна. Најпрво за време на референдумот, па сега и за председателските и вонредни локални избори, лицата со попреченост ке користат граничник за гласање, а слепите преку гласачко ливче напишано на Брајово писмо, ќе можат самостојно да гласаат. Бојана, која има оштетување на видото дури 90%, вели дека најголемиот проблем за неа е што и се нарушува приватноста на денот на изборите поради ниските паравани за гласање. Сепак, оптимистички ни рече дека активно работи овие лица да се ги добијат своите загарантирани права. Целта е, нели, во самиот изборен процес сите граѓани да имаат еднаквост, значи да имаат еднакви права. Затоа и ние сме тука да ги застапуваме и да се бориме колку е можно да се инволвираат во овој процес еднакво и да се третираат еднакво. Значи да се обезбедат услови да можат и лицата со попреченост непречено да го поминат изборниот ден и да можат да го остварат своето право на глас. Пред започнувањето на кампањата, која официјално стартуваше од 1 април, Дарко секојдневно има лубоки со изборната администрација. Вели има подобрување во однесувањето на оние кои се во избирачките одбори, но потенцира дека не сакаат да бидат етикетирани. Лицата со попреченост и секој оно лице на кое му треба помош при гласање им го има истото право да си го оствари, со можно да си поведе придружник со себе кој го знае човек, или доколку не понесе, значи избирачкиот одбор на самото гласачко место, ќе го праша првиот гласач што ќе се затекне на самото место да му асистира на лицето на кому е потребна помош, бидејќи самиот избирачки одбор не смее да помага во никој случај. Државната изборна комисија за овие избори обезбеди 150 рампи за гласачките места за полесен пристап. Сепак, како што велат нашите соговорници, дополнителен проблем се јавува кога кутиите за гласање се поставени на првиот кат од институцијата каде се гласа. Новина е што дури и 40 лица со попреченост ќе бидат наблюдувачи на двата круга на гласање. Ние утврдивме дека слепите лица не гласаат. Воопшто, гласа некој друг за нив и дека им е нарушена тајноста на глас. Шаблонот за гласање на слепи лица е една поддршка и на оние лица кои го знаат Брајовото писмо и на оние кои не го знаат. Знаеме дека во нашата држава само 20% од нив го познаваат Брајовото писмо. За време на референдумот, дури 71% од избирачките места во државата биле непристапни за лицата со попреченост, а биле и грубо навредувани поради изгледот. Со високи 65%, утврдено е дека шаблонот за лицата со оштетен вид неправилно се користел или дури 87% воопшто не се ни користел. Мониторингот за изборните процеси кои го спроведува Сдруженијето за лица со попреченост инклузиво од Куманово дава поразителни податоци. Заклучила е дека јавната свеза за гарантираните права е на многу ниско ниво.